Интервентни 100 милиони евра за Кочани и просперитет за источниот регион, синоќа вети претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, Христијан Мицкоски, кој беше во посета на општините Кочани, Виница, Зрновци, Чишиново, Облешево и Карбинци. Но сакам да ви кажам дека работиме со нашите меѓународни партнери надвор од овие тековни трансфери кои што ги финансира централниот буџет за капитални инвестиции во општините. Само за Кочани и овој регион ќе обезбедиме отприлика дополнителни 100 милиони евра, пари кои што ќе ги вложиме исклучително во инфраструктурни проекти и проекти кои што ќе бидат додадена вредност во животите на жителите на Кочани и овој регион. Една од главните точки која Мицкоски вчера ја потенцираше се непринципиелните коалиции на партии за локалните избори. Една од тие непринципиелни, која што е многу важна, е коалицијата помеѓу Демократската унија за интеграција и политичката партија Левица, коалицијата помеѓу Али Ахмети и Димче Апасиев. Се најдоа марксисти, ленинисти и искривени комунисти, кои само ја признаваат бојата и мирисот на парите. Решиле да сојузуваат за да остварат политичка корист и бенефит.